Денеска се навршуваат 117 години од саможртвата на гемиџиите, кои во периодот од 28 април до 1 мај 1903 година со серија бомбашки напади во Солун се обидоа да го свртат вниманието на Европа кон македонското прашање. По овој повод, денеска делегацијата на Општина Велес, предводена од градоначалникот Аце Коцевски, положи цвеќе пред споменикот на гемиџиите на кејот на Вардар, во знак на длабока почит и благодарност за нивната саможртва, храброст и посветеност на највисоките идеали на македонскиот народ да живее во слобода и независност. Денес сме тука за да оддадеме должна почит во име на сегашните генерации граѓани на Општина Велес, на гемиџиите, кои се едни од најзначајните личности во историјата на Велес и воопшто во историјата на нашата земја, за да го одбележиме големиот настан кога тие храбро, сакајќи да го привлечат вниманието на европската јавност, која била неправична и неправедна кон Македонија и кон македонците, ги жртвувале своите млади животи, а сите знаеме дека од саможртвата на сопствениот живот нема ништо поголемо што може еден револуционер или патриот да го даде за слободата на својата земја, на својот народ. И покрај вонредната состојба со ковид-19 и неможноста овој значаен ден да се одбележи со поголемо присуство на граѓаните почитувачи на делото на гемиџиите, во името на сите граѓани, градоначалникот Коцевски, претседателот на Советот на Општина Велес, доктор Ненад Коциќ и Каролина Попова, член на Советот, денеска им оддадоа достојна почит на велешките херои. Го изградивме во 2003 година овој монументален споменик. Новиот мост го нарековме според нивното име, спортската сала исто така ја крстивме според нив и се обидуваме на различни начини да им оддадеме должна почит во име на сегашните и минатите и идните генерации на Велес и велешани и велешанки.